Добар ден на сите. Кусо да ја пренесам мојата изјава. Господине Груевски, со задоволство ја прифаќам вашата фрлена ракавица. Најпрвин да расчистиме некои работи. Вие сте власт последните 4 години. Власта ги има сите инструменти и може да постапува ако има основано сомневање за било каква злоупотреба. Ние сме опозиција и има што вас да ве прашуваме. Но кога ве прашуваме, не бидете толку нервозен. Немав намера толку да ве изнервирам во четвртокот со прашањето за Окта. И сега ја сваќам сета оваа ваша нервоза, како и паниката која вчера настана, кога видовте дека сепак се формираше опозициониот фронт. Но бидејќи вие треба да слушате прашања од опозицијата, дозволете јас да поставам неколку прашања. Дали градежните фирми кои ги споменувате дека работеле со Министерството за одбрана во 2004 година, не беа партнери на власта на ВМРО-ДПМНЕ од 1998 до 2002? Проверете, господине Груевски, овие фирми колку школи направиле, колку школи реновирале, колку градинки изградиле, колку други објекти за потребите на Министерството за образование, Министерството за правда и Министерството за локална самоуправа направиле. И уште нешто. Проверете дали некои од овие фирми и денеска се партнери на ВМРО-ДПМНЕ и работат со градежната компанија Карпош во изградбата на новите спортски сали. Дали е точно дека како подизведувачи веќе изградиле две спортски сали, а денес на теренот градат уште две спортски сали? На крајот, господине Груевски, јас не сум политичар и човек на кого со вакви закани може да му ја затнете муцката. Напротив, секој ден, се пожестоко и пожестоко ќе говорам за вашите криминали и аномалиите кои ги прави власта на ВМРО-ДПМНЕ. Ви благодарам.